Делчевскиот афористичар Миле Ѓорѓиевски денес и официјално ги објави резултатите од меѓународниот конкурс за карикатури и афоризам на тема „Внимавај, човек“. Првата награда, златната плакета на фестивалот, ја освои познатиот црногорски карикатурист Дарко Дрљевиќ. Втората награда ја освои Олексис Кустовски, моментно еден од најголемите светски карикатуристи. И третата награда замина во рацете исто на едно големо име од областа на карикатурата, Клаус Питер. Жирито оваа година одлучи да додели дури 10 дипломи, 10 специјални награди. Во категоријата на афоризми, првата награда за текст ја добива Александар Чотриќ од Србија. Втората награда, на наше задоволство, е кај Витомир Долински, афористичар од Македонија. Жирито, поради изедначен квалитет, одлучи да додели две трети награди кои одат во рацете на познатите српски сатиричари Владимир Драмичанин и Владица Миленковиќ. Неуспешните пристигнати карикатури и афоризми Општина Делчево во иднина планира да ги спакува во форма на електронска публикација, а планирано е и организирање на ликовни изложби во соседните градови. Ќе се реализира изложба на најуспешните карикатури избрани од стручната жири комисија и Општина Делчево, која што покрај во Делчево ќе биде понудена и на околните општини во регионот за претставување на фестивалот. Ќе биде подготвена електронска публикација од пристигнатите карикатури и афоризми и останати промотивни материјали за Општина Делчево. Иако за вечерва беше предвиден и меѓународниот фестивал на карикатури и афоризам Пијанец 2015, сепак истиот се поместува за месец септември, кога ќе се одржи во рамки на манифестацијата Пијанечки денови на сливата. Главната гала вечер на афоризми со оглед на сатиричниот и афористичниот карактер планирано е, како и минатата година, традиционално да се одржи во септември, за што јавноста ќе биде дополнително известена. Инаку годинава меѓународниот конкурс за карикатури и афоризам на тема „Внимавај, човек“ се реализира во рамки на одбележувањето на 24 мај, денот на сесловенските браќа и просветители Свети Кирил и Методи, кои воедно се и покровители на Општина Делчево.